Здраво, дечки, добро дојдовте моето ново видео. Денеска играме Roblox, една игра со точак, така да ајде. И да, ова на PlayStation, дечки, играва играм на Roblox. Имам Roblox, играм многу игри на PlayStation. Така да денеска ќе играме ова играва, многу ми е лесно, оти ја знам. И ќе снимам уште епизоди до World 3. Само да знаете, до World 3 ќе биде. И после некој друг, ќе го почнам оној серијално со кујчана, па зато. Така да, ајде. И не знам дали ќе биде секој ден видео, оти не стасувам. Оти сабајлето треба да пишувам домашна. После кога ќе напишам домашна, треба да одам надвор со другариве да играм. После на училиште сум. После се враќам од училиште, имам пола сат, во тој пола сат не стасувам да снимам. После сум на карате и од кога ќе се вратам сам имам 20 минути време и тоа е тоа. Океј, ова го поминуваме лесно, дечки. И само да ви кажам една битна ствар. Ако умриме повеќе од 50 пати, треба да направам, треба да не снимам, уствари не знам, треба да си удрам шамар со сите, со цела сила, така да ќе ја клам фейскем на крајот. Ама, дечки, не може, многу кочи. Оти на послаб сум, на малку послаб телефон од оној што снимав. Оти сега на од мајка ми играм, а баба ми си замина во Прилеп. А чека, аман, чуе ова. Шо кочи олку? Веќе 2 минути и 20 прогрес, ајде, спидранер. Не, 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 нема да умриш, нема да умриш, Марио. И што ти кочи екстремно, ама нема да умрем. Ајде сега ова да го поминиме. Сакав да кажам, колку пати? Пет пати умрев. Значи, еве, гледајте овде. Чекајте. Значи, овде, дечки, еве, кај што имате едит на стрелкава, тука ви пишува колку пати сум умрен. Јас сум пет пати. А јас не треба 60, 50 умрам, ако умрам 50, морам да си утрам, човек, ништо не гледам. Од ова горе што ми стои телепорт ган. Не ми треба, човек. Ќе ги купам сите, па да не ми се покажуваат. Тоа ти е тактиката, ха, и да паднам. Океј. Еј. Еј. Еј! Кочи многу. Не, не можам да го издржам ова кочење. Многу е тешко, дечки. Леле, леле, леле. Леле, леле. Океј. Осум пати сум умрен. Се надевам дека нема да. Океј, дечки, поминавме. Леле, колку е екстремен лаг. Никош не, или, ама овој телефонов е користен 3 години, од баба ми е 4, абе, повеќе од баба ми, еј! Повеќе од баба ми, ама помалку кочи. Ваму, оди. Не, ама шо е, шо е ова, не е фер. Океј. Еве сум веќе до овде стасав. Не, не, овде се ќе паднам. Океј. Нема, нема да цркниш. А, не сум добар Roblox плеер на телефон, на PlayStation сум поубав. Со џојстици не. Го поминав некако. 10 пати умрев до 30 прогрес. Значи, ако е тоа до 70, ќе умрам 20 пати, ќе го победам ова лаганица. No! Ама малку екстремен лаг. Оди слаб е малку телефонов и јо, лаг. Ау, многу кочи, многу, не можам, дечки, на овој. Паркур да играм. Паркур, да не мислите дека кажав она. Умислам од нјон. Океј. Ура, ура, ура. Се овде кога да поминам, ова треба да помини. Ајде се тераме ваму, ам, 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 не! А како од сите платно и јас паднам в дупка, во најмала дупка. Леле, овде е многу комплицирано дури. Едвај го поминувам. Многу кочи, дечки, на PlayStation 4, значи немојте да мислите да имам тројка па да ми кочи на PlayStation. Знаете колку не ми кочи? Ич не ми кочи. Ич. Ич не ми кочи. Значи, на PlayStation 4 само играм ко да е iPhone 16 Pro Max, така се осеќам. Или ко да е PlayStation 5. Така се осеќам, дечки, не кочи ич. Океј. Ама немој се, ај, види го, види го. А кај во Јас не го видов ова. Мислев дека е вакво што се врти. Паднав. Океј. Океј, ама, немој да паднеш. Немој. Не! Дечки, на PlayStation ова од прво го поминувам, оти не е вака слабо. Што кочи многу. Ај бе, бегај, човек. Овие досадни се, телепорт ган. Ќе ги искупам сите, еве, сега купувам до робокси. Па, да ги искупам. Да го чепнев ова, дечки, ќе излудев. Ама човек! Многу е тешко на овие кантиве да играте. Не. Дечки, се гледаме кој ќе го помине. И дечки, буквално го поминав за 20 секунди, да видиме, за 10, и да видиме, еве го поминав, едвај. Овде го знам, ваму, ваму, ваму. Тоа е тоа. Не! А како си тука? Ништо не пишува. Се мисли дека е ѕид прав. Так, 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 так. Еле, еве, барем овде можам убо да го поминам, не! Ау, не! Уау! Леле, чудно. Ау, едвај. Е, овде имате еден трикшот, ако играте играва. Чекај. Ајде, вам, и сега гледајте. А не на вакво, во направо шо е. За нагоре, не на тоа ќе ви покажам. Леле, многу кочи, не, не можам да го издржам ова. И не ичам шамар да си врзам на крајот. Побо. Ама најсилно, значи не вака да си направам само, да кажам, најсилно и на крајот да си удрам малку. Со сета сила и може да заплачам. Ако, види го и мотор, еј! Тој мотор користи, не знам ни колку робокси е. Види го, види го моторон, дечки! Го прелетува одма, а не му треба ни залет. А, и не точаков да му имаш залет, нема да го прелеташ, она, а на моторон без залет го прелетува, значи, еве го овој читеров. Не знам оти така го викам читер, ама ајде. Океј. Сега преминувај. Едвај го поминав, едвај, едвај. Ам, ам, Леле, дечки, леле. Колку е стресно, значи, ова, еј. На ваков телефон. Еве, ќе ви пратам, ама многу. Дечки, јас на каналов не снимам глупи видеа како Михаел што снима видео во Brawl Stars, не играм Brawl Stars, немам акаунт. Не играм повеќе Brawl Stars, не знам зошто. Се откажав. Не можам од почеток 10.000 трофеи, се изнервирав, не можам повеќе да играм. И дечки, Михаел кога дојде оној евентон за Мегабокс or Star Drops, и Михаел снимаше кратко видео, не шорт, од 20 секунди видео, не шорт, и насловот беше „Лутнете ги Мегабокс, плиз“, ама тој наслов не беше точен, плюс Михаел е бот, поубо е, Star Drop се поубави, од тој Мегабокс еден ќе добиеш ништо, тие шест Star Drop барем можеш скин да добиеш. Или повеќе коинс, повеќе пауер поени, затоа. И а да беше старите Мегабокси, стари Мегабокс ќе изберев. Не! Брачо, не е фер ова. А човек, зошто баш на тоа време кога ќе поминувам јас, еве? Објасни. Пред не знам ни колку гледа луѓе, човек. Колку е досадно, знаете колку треба тајминг овде? Ај бе, скокај, човек, мотор ќе купам. Ајде, ајде, јес! Океј, ова е изи. Е, овде, леле, со овој лагов овде, никош нема да успеам. Ќе успеам со овој лагов, ама не многу. На PlayStation побрзо го успевам. Е, да бев се на iPhone-от, оној што не ми кочеше ич, до сега ќе бев до 70 левел. Оти видите како ми закочи. Го поминав ова. Сега овие изи бе. Изи. Еве нова, дечки, за ова ви зборував. Се залетувате одовде, скроз. Залет и после спремајте џамп и ќе се качите. Мене тоа ми работи на PlayStation. Ајде, ќе го пробам сега пак. Глич, глич сакам да го направам. Ајде сега терам. Уам, уам. Те молам. Те молам, те молам. Бам, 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 бам. Уам, ам, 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 ам. Нема да успеам ова 100%. Не! Impossible level. А човек, зошто лага, зошто? Гледајте, кога играм на хонор. Ево, вие, дечки, чист хонор. Океј, првото успешно. Е, нема се друго, оти ќе паднам фровалија. Не! Уј, јо! Се спасив на овој лак, е. Океј. Кринџ е малку реакцијава моја, малку е кринџ, извините. Бам, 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 бам. Еј, да, за што зборувавме, бе, за Brawl Stars евентон, за глупиве видеа. Михел, тоа видеото е глупо, од Михел 20 секунди плюс е она. Плюс е глупо, плюс е кратко, не е убо ич. Плюс е ботарско. А јас не сум ко Михел бот, најголем бот на цел свет. И не ичам така да ми биде видеава на YouTube каналот. Сакам да ми биде уба и интересни, не да снимам само кога ќе играм геймплеј така да чутам. На PlayStation тоа можам да ви го снимам, знам. Океј. Леле, леле, сега овде. Едвај, едвај поминавме, дечки. Вам, вам. Леле, дечки, знаете ова колку е долго? Еве, се одам спидран мод. Вам, вам. Јас Треба да не умрам. А јас веќе осум пати сум умрен. Не, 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 тука не! Леле, леле, скокај, окей. Чекајте, не! И, кучи! Се ваму. Ваму. Океј. Ајде побрзо, ја одам се, дечки, спидран, само спид. Ој, да го земам чекпоинтов и одам спидран мод. Врам, врам, не ми треба чекпоинт. Или може ми треба, а ми треба зона да не карам. Сериоз. Океј. Океј. Брам, брам. Го поминавме ова. Скокај! Не се заглави, не сери. О, паднав. Не знам дали смеам ова да го прикажам на YouTube, што кажавме, не се. Не, не, не. Добро. Поминувам. Океј. Океј. Уште малку, дечки, поминуваме, буквално за 5 минути, дечки, завршено е. А многу е долго видео, не знам дали ќе издржи ова глупава меморија. Ај, дечки, скипам и се гледаме на 90 прогрес. Снимам, снимам! И еве, дечки, гледајте што добив. Дечки, гледајте што добив на фри спин. Ова ми помага малку, ама 2 минути го имам ова. Така да, ајде да пробаме да го победиме. Уф, те молам се. Значи, ова ми треба. Не! Го зедов чекпоинтот, тоа ми е окей. Гледајте само, малку читаме, дечки. 2 минути, ова го имам се уште една минута, валда го имам. Ама скокај, бе, човек, шо ти е во телефонов? Види го, го имам искористено, море, човек, зошто таква е Roblox? Кочлива игра, кочлива. Дечки, ќе се изнервирам, шо е ова? Шо е? Ама зошто не? Ќе го изгубам, еве го губам буквално сега. Ајде. Ајде, немој сега да паднеш, те молам, работи, џамп, работи, малку, човек, на ова, на која канта најдов да снимам, на која канта? Чекај. Ајде, прескокни го. Уј, ја, го прескокнав. Пчу, пчу, пчам, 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 шимија, шимија, телеј, телеј. Го поминав, дечки. Ова помага, не, will me removed in 10 секунд. Дарни, еве, ова е последен џамп од ова. А зошто нау? А шо е толку кратко? 3 минути да дојде, ќе го поминав. А човек, како проста игра, проста. Најпростата игра на што сум ја видел за телефони, за вакви канти. Најпростиот телефон. Океј. И, не снимам. Нема. Ево сум, дечки, буквално пред крај сум. Се надевам дека ќе успеам, но ти ова е лесен. Ова е лесно. Сега ова малку ризично, не е ризично, а за Ботон Михаил е ризично. Еве стасав. Се само терам напред. Знаете зошто викам дека е бот Михаел на YouTube, оти тој не ми ги гледа видеата. Тој не ми е вистински другар. Браво, Смарио, оди уште малку. Ајде, така, дечки, го поминавме. И, дечки, оставете лајк и сабскрајб. Многу се изнервирав и никош не играм повеќе играва.